Штета е! Мајсторе, брзо, селото ни изгоре, сѐ се запали и народ и стока сѐ изгореле. Нема проблем, нема. Видете, видете, овде имаме комплетна ХТЗ опрема, имаме работнички мантили, имаме униформи, имаме одела работнички, имаме заштитни чизми, имаме заштитни кондури, имаме заштитни маски, заштитни шлемови. Одиме да гасиме. Па да, комплетен противпожарен систем имаме, цистерни продаваме, имаме боци за гасење пожар, за самогасење, пумпи, црева има, спојки за црева, млазници, комплетна опрема имаме. Е, па ајде, одиме да зимаме, да одиме да гасиме, сѐ изгоре. Само момент. Шефе, ќе ве молам, шефот, шефе. Шефе, ти ли си главниот мајстор? Јас сум. Дај, жити мајка, викај, селото изгоре. Сѐ изгоре и народ и стока, да одиме да гасиме. Полека бе, дечки. Викај, ја го таму. Го понуди со кафе гостинот. Па ја мислев, вие ќе Дечко, три кафиња. Средни, да. Абе, какво кафе? Дај да одиме да гасиме, селото изгоре. Што е работата? Абе, селото се запали, бе. Па што не кажеш ти и мене ме чекаш? Ало, магацин? Се запали. Село гори, да. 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 Момент. Баба има? Има. Да, има. Да. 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 Момент. Са чешла? Се чешла. Да, са чешла. Добро. Дајте од тие ние цистерните што ги продаваме, да, добро. Добро. Идеме одма да завршиме работата. Да гасиме, леле, леле. Оф, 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 оф. Гасите бе, гасите бе, гасите бе! Мајсторе бе! Леле, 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 горе. Ето, гледате, баба може комотно да се чешла, пошто овие у Огномакем имат све о противпожарни апарати за гашење пожар. Мајстори, а или е работа? Фала, амин, од работа не куртулиш, дај Господ. Слушај, кај ви се другите, треба една реклама за Удмар Инвест да снимиме. Нема други, ја во дето сме само. Мајсторе, ај се смениме малце. Чекај, уште 5 минути гледаш реклама, снимаме за Урбан Инвест. Во што гледаш овде? Цело е направено, ја за сат, ја за два, али се мењаме со ова дето. Прво оно работи, јас се одмарам, после па ја одмарам, оно работи. Ајде, си ја дај. Озбилно, али види, воа ти е кавдаречка направија, од Урбан Инвест. Воа нити се абе, нити мраз го јаде, нити па деривати го јаде. Па кој ќе става деривати не зезај? Абе, не викај така на ваа да реши секов народ. А воа, што имаме направено? Бензински пумпи, дворови, стоваришта, дворови у школи, тротоари, у цели улици прават човеците со воа. Лесно се мес, пос можеш да го извадиш ако сакаш. Ето, драги гледачи, гледате што е наука. Абе, Моралес, знаеш кај е Бак Цвет? Кај? Фала, одбарај. Еве стигнавме испред хотелот Бак Цвет, тоа што врне нема врска, исто така и кој е ова, тука е Метропол на десетак метара, не мора да идеш до тамо, овде има све, сад ќе ви покажам, ќе видите. Овде може да ви ги организират сите забави што ќе ви паднат на памет. И тоа. Овде се служат службени ручкови, овдека има приватни ручкови, мислам, тоа се такозвани оброци за приватни лица и за службени лица, наравно. Читам горе сега малце до сумите, а после до парот читам. Тоа се собите, они се извадени, ова моментално е заузета, меѓутим има и други. Ало? Ало? Ало, Школски? Не, Петковски. Mike is in the night, and Mike is in the morning, Mike is in the day, and Mike is... Опа! Полека бе, баче, да му се не види сега. Ја јас да сум широк, ама има место тука у маки за сите. Што се чуркаш? Дај одвоа. Макис, Макис, како Макис фирма, нигде нема друга. И, не се плаши бе, дечко, ово е увозна роба, врло укусна. Мали, странска роба разна, ништо не им фали. Макис in the night, and Макис... Што си зјапнал, бе? Гледаш дека сум со риба. Ај, бриши. And Макис forever. Макис, момак, Макис. Маче, молим те, дај. Дај, треба да дадеш, стварно. Знам. Нема проблем никаков, сите девојки даваат. Сите, и таа што не дала, кад-тад ќе даде. Ма прв пат ми е. Знам дека ти е прв пат, слушај, тоа додека ти влегува, малце ќе те пецне, ќе ти потече малце крв, али не знаеш после тоа како ќе се осеќаш. Многу убаво. Може да ти се сврти малце на крај, да те зашемети, али немаш појма каков осеќај. И после тоа, кога ќе дадеш прв пат, стално ќе даваш. Да, ја ти мајка ми така ми вика. Осим тоа, знаеш што? Се работи за живот. Се кладев со другарите дека ќе дадеш. А, ако е за живот, ќе дадам. Сестро! Бато! Молим. Како се осеќаш? Одлично. Не ми е прв пат мене, знаеш. Е, знам, ни мене не ми е прв пат, меѓутим шо фајде, шо само ја и ти даваме, а овие другите апстинисат. Абе, ја тоа викам, не мора они како нас да даваат. Кој колку може. Даде, да дадете и вие, со тоа ќе спасите живот, сите ќе ви бидат захвални и тоа. Вчера, батка, се спремам за една изложба на тема укомпонирани форми во акварел и гваш, која во огледало гледам, изнад уста ми искочил ми тесер. Одма у паника покушавам да го најдам мундропсот против поткожни и као што се свртев, со пењоарот го закачив абажурот, овој падна на жардињерата и ја направи парче. Мене, уствари, жардињерата, батка, ми стои у лоџија, али баш тој ден ми попушти тендата и требаше да ѝ сменам типли со шајбни. И така у паника, додека собирам срчи по персијанацот, ми ѕвони некој на врата, идам да отворам, шо да видам. Ми стигнала рибата одозгора у боди, а одоздола у блејзер со карнери. Одма у нервоза и кажам шо ми се десило. И она, за да ме утеши, нормално, ми поклонува кападастер за фендер. Мојот фендер го знаеш, батка. Со два пикапа шалер, фленџер со дисторзија и тремоло. Да ти кажам, сега земав и дат, семплер со секвенцер без модул и хармонајзер со квантазер и уграден дилеј. Од датот сум, батка, многу задоволен. Па како да не сум задоволен? Ми вади 18.000 херци на нормал. А со CD-то го поврзав со два пина, петка и банана без адаптер. Али да не се оддалечувам, у сета нервоза, батка, ја праќам рибата да стаи нес, затоа што немаше време за еспресо, у шејкерот нормално, и да провери дали сум ја искочил фритезата до микровалната изнад аспираторот. Исто почна да ме јаде и јанза, затоа што не ја сменив на ладата пиксни и болцни, а требаше другиот ден да идам у Дебар, разбираш. Али тоа нема везе, батка, друго ми беше муабетот. На крај, капак на нервоза, капак на све, ми доаѓа рибата, ми го носи кафето и ми вика: „Изволте.“ До кога со овие србизми, бе, батка? Златен јазик имаме, бе. А, бе! Беке, дај едно пиво и две чаши донеси. Одма, газда. Земи за мене едно. Сете! Да? Две пива донеси. Одма. Имаш право. Батка, да ти кажам, сум нашол сардини конзерви по 18 денар. Не заеба. Не заеба. И тоа купив 10 комада, ни пари жалам, ни штедам више, до овде ми дојде, ти кажам. Не заеба. Кај ги најде, бе? У Чаир, бе, после семафорите, 50 метра, нели, од десно, Џемо. Така? Кај џамијата? Кај џамијата, Џемо. 50 метра од лева страна после Мефаил. Знам. Ти текнува? Карши Боро и Рамиз, тоа дуќанчето малото што беше. А, знам, знам. А у Мавровка се 20 денара. Не заеба. Сега нек ни гледав, не заеба. Море, заеби, плата не даде, пичко мај. Не, ја ги земав од хранарина. Не заеба. Не заеба. По 20 денар. По 20 денар, да. Кошари, шо правите, бе? К15 више нема да има. Кошари, што е ова? Пиво сте нарачале? Па да ме брукате, мали, донеси три вискија, ме разбираш. Слушај, идам од Вавос, бевме со ведра на граница до сега со то Србите. Не можеш, бе, на тој, му давам два шлепера, не удавива. 50.000 марки треба да направам овакво. Тој на царина вика 15.000 за него. Овој што ми дужи исто. Остаја флашата, мали, слободен си. Ај, живели, така бе, дечки, да не ово пиво ќе пиеме, не као кошари да сме овдека. И ти викам, му увезов на овој што се, исто имам некој тамо риба, некој конзерви преку овие од Бугарите што беа у Чаир тамо, нека јаде сиромаштија, по 18 денари ги продава и ова. И ме заклава, ми кажа на царина, 15.000 марки, овој што ми дужи 20.000 марки исто од тој што е тука позади рампата, 20.000 со 2% камата, ова, меѓутим, нема време, треба да уплатам сега за ова некое ќе зијам комбе, фурготче и овако. Слушај, да не ве задржавам многу, дај ако имаш 200 денара, 20 милиарди, да земам со такси да рипнам до вамо, треба марки да земам од жената, да не се орадуем, брзам, дечки. Слушај, ќе дојдам ја па, види, молим те, регулирај ти ова, и после да не сте мрдале, после ве носам на ручек, пријатно, одма се враќам. Ето, драги гледачи, това е Пеликан, од него се прави мастило, од губи за брисање се прават, многу корисна животиња, нарочито вака за луѓето. Това би било. Биле Паника, Ајде телевизија, Зоолошка градина. Мора да му кажам на Мачо. Покани ја. Како бе? Иди, слободно. Маче, ти знаеш колку време се знаеме ја и ти. Така е. И сакам нешто да ти кажам. Тоа е јаче од мене. Мора да ти кажам. Кажи, кажи. Не знам да не ме сфатиш погрешно. Да не го расипеме другарството. Имам делови за Шкода, оригинал. Дај да ги бутнеме преку стариот твој. Пецање претставља дај релаксирајучи и на нарав благоделујучи хоби. Ја со пецање се занимавам веќе дуже време и за тоа знам све. Дај битно е кога идеш на пецање да имаш стап и удица и онако и нормално бапци, то бапците они се делат на живи и мртви, у живи спаѓаат црвци, мушици, пијавици, зрикавци и друго, а најтешко се фатат мушици, пошто она лети и онако, и да де овако. И ко се баца то, треба пошто бабецо, о за рибата оне варалица, пошто он ја вара риба го гледа, се вара и цк, онда се фата и онако. И зато треба да се знае каков бабац каква риба вара. Затоа што да речеме, ако ова иде, и од тапата ко ти удара, ќе то познаеш каква ти е риба удара. И да речеме, кога тапата стои, и онако цк, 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 ко ќе направи, цк, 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 и онда вака тапата игра малце, и околу нејзе круг грови се прават, мали, тоа е плашица, док клен он удара тапата само дк, дк, и тоа е клен. И око тапата, онако валови, со ко тетришто и то. Док то да не ве буни, то кругови што се прат, има некои овака што се бунат, што имат со овие коскасти тапи, и он ја тегле, и око нејзе опет кругови, вика, миле, види парадокс. Викам, то не он, тоа е физика. И онако. И то плашици кои ќе се фатат, то идат многу на шприцер и затоа овакво, и затоа ја веќе каснам, ќе ми затворат рибарниците, мора да идам да зеам риба, иначе ќе пијаме вечер шприцер на голо. Аха, аха. И то. И то. И то. Кога се туширам ја, аха, увек коле доваѓа, аха, док си го сапуѓам џоле, сапунот ми паѓа доле. И му викам ја на Коле: Коле, наведни се доле, и то. Немај гајле, ич не боле, и то. Ако клизнеш, не се бој, у врат ти дише човек твој. Да, да, да. У врат ти дишам ја. Да, да, да. На, Коле, на. Да, да, да. Шири колена. Да, да, да. Те држам ја. Да, да, да. Прв сум ја. После пак сум ја. И така натака. Коле, Коле, а бе, тој ти баба што си педер? Абе, како да дојдам, страв ми е, прв пат ми е. Не се плаши, мене не ми е голем, ама ми е мек као душа, стварно. Ајде сега, Коле, ти. Аха. Убаво се наведни, аха. Поарно се намести, аха. Не се плаши, не се бој. Нема сида, џоле мој. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. И то. Охо-хо-хо-хо, колето. Охо. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. О! Да, да, да. У врати дишам ја. Да, да, да. На колена. Да, да, да. Шири колена. Да, да, да. Те држам ја. Да, да, да. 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 Ја најбољи филм што сум го гледал до сега е оној со карате, на тој што му го скршија кичмата, он му рече на брат му: „Немој да одиш со тие, се апаши“, а он ноќта отиде, пошто имаше закажано со една женска и она му викаше: „Немој да се тепаш со тие, будали се, гони ги у пичку матер“, а он беше со главом низ ѕид, што се вика, отиде и му ја скршија кичмата тогаш и брат му вечерта многу се наљути од што му беше жал и отиде утре кај старецот што му беше учител на тој што му го скршија кичмата и он вежбаше, вежбаше и од кога се навежба, он отиде кај на тие на брат му што му го скршија кичмата таа вечер и му отиде и ги сачека еден по еден таму кај дрвото и му вика: „Зашо вие на брат ми му ја скршивте кичмата?“ А женската го гледаше и него и му викаше пред тоа: „Немој, оти и тебе како на брат ти ќе ти ја скршат кичмата.“ А овој му викаше: „Чим на брат ми му ја скршија кичмата, ја ќе одам на тие, на сите ја тие ќе им ја скршам кичмата.“ И он, кога отиде ноќта, му се врати сликата тоа како кога на брат му му ја скршија кичмата вечерта и овој се наљути и пошто старецот што му беше учител го научи и го навежба, овој на сите им ја скрши кичмата и исто како на брат му што му ја скршија кичмата. Драги гледачи, ни јавива да овде нешто се десило, меѓутим, еве, највероватно нашата екипа стигна прва, пошто уште нема никој. По наши сигурни извори, највероватно се работи за дивоградбите. Након 15 минути со нови информации ќе се јавиме поново. Миле Паника, А1 телевизија. Во научарите, право да ви кажам, ни отворија очите. Затоа што зборот ми е, кога ве гледам еден по еден, сите сте ми исти, стварно, ама вака кога ќе ве видам тројца, да речеме, наеднаш собрани, одма ми е тоа неко неформална група. Бошо е, да ви кажам, џоахор ми личи тоа. И мислам дека за овие работи више еднаш секогаш треба да се раскрстат и за тоа денеска ќе расправаме. За универзитетот. Oh, no. Ајде, дечко, ти поведи. Фала, фала, земљак. Видите, ми не се слагамо за овој универзални универзитет због различните вокални могуќности. Рецимо, ми межамо Л и Љ. Имам една лична творба, уште од средна школа. Летен распуст. Лето, лето, топло време, плаво море, благостање. Три плюс. Зошто? Затоа што межаме Л, Љ. Не може така. Сите мислат дека си ги чистам ноктите, ја уствари си ја оштрам чакијата. Да, а и време е. Имало некој исто со облака. Овде во овој. Сега ќе видиш, сега. Дој малку. А? Као нашата машина бе исто? Не. Од Тетекс? Не, не? Исто. Нема, не може од Тетекс. А вој малку кода, а? Не, не. Сигурно, овој не заебава, овој изгледа малку. Што не заебаа овие? Ја мислев пензионери. Домино ќе играме. Пензионери дека ќе се собереле овде. Чао. Нешто мене ми кажува дека иднината, знаеме сите дека ние сме тие што треба да живееме заедно во оваа наша земја и дека иднината е исклучиво во нашите раце. Е, сега не знам дали е баш во вашите раце, овде фино се гледа во, како ми е мене, еве, линија живота овдека, судбината на народот, Венерин брег, милиција. Да, бе, златна кола. Не, златна кола, ама гледај шо далаверни направија. Боже ми, сме ја продале у Бугарија. Ајде, ме се. Абе. Абе, каква школа, да ги пуштам таму кај мене, руда да вадат, да копаат, бе, да копаат. Вие па не може да го гледам. Слушај, пошто ја не ќе може да излезам, ќе ти дам знак за глава, кога ќе се фатам, ти ќе пуштиш специјалци. Вака ќе направиме некој потек. Значи ќе запамтиш вака, отприлика. Абе, овој, Миле, паника, како гледа со овие научари, бе? Браво, свака част. Оваа работа вака не ја бива, туку дај нека се јави некој доброволец да пролафе нешто на албански, за да си одите сами. За јас да не ве бркам. Ја, ја! И супер, ќе си идеме да видам само дали имам доволно пари овдека да земам нова кола. Овој ми е многу црн Голфот, бе, повише нешто на плаво да ми одговара на униформата и ова. Ај, после ќе видам тоа. Това утро стадав рано, си ги избив забите. Време беше заебано, гледав влажни сатарабите. 100 да 100 е заврдало, пошто влажни сатарабите. Еј, ето, девојченце мало, да тревата лежеше. Јас отидов близу него, го фатив за раката. Това толку ме бедиса, ја пуштив и другата. Ја, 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 јо, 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 без не е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ја, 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 јо, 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 без не е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ах, бори бобе бе изгорен. Тргдија цигарата. Де, бори, бобе, брди, балку. Би се здрви раката. Ајде би било рака била бабо, тук ја карав севда. Ајде би било рака била бабо, тук ја карав севда. Ја, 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 јо, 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 мене ми е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. И то. Во 5:30 во фрајската градина се сретнаха двама, кавалир и дама. Ја, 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 јо, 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 мене ми е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Сега ќе ги питам нив. Се извинувам, зошто да чекаме? Ето, видите, зошто да чекаме? Абе, Музафер, шта се зажалиш, ово? Боза, колјачи, шта жалиш? Де веќе се запишав на факултет. На кој факултет, бе, ќе се запишуваш, бе, ти? На правен, бе. На правен, па што ти, овој вишок, бе, технолошки ти е право тамо. За право, само право. Мердита. Што Мердита, бе, Тошо, јас сум, бе, дели ме познаваш? Батка, ме усра, бе, батка. Ја помислив асистентот дека. Ти како асистент, па ти што ти? Слушај, не се заебај, ќе не познаат, ќе си имаме проблеми. Кој ќе те познае, бе, ти не можеш да ме познаеш, маскирани сме изванредно, тренерка Адидас и све тоа, а осим тоа, со шпионажа се занимаваат у сите земји, та не сме само ние. Хи! Пази. Де се секири? Добар ден, почитувани гледачи на А1 телевизија. Еве, разговараме во студентски прашања на така наречениот Тетовски универзитет со одговорниот за оваа работа сега што е во Тетово. Професоре, кажете ни, што е сега работа? Добро е работата. Иде лепо. Лепо, имаме и колачи, и индијанки, имаме и обична торта со добар шлак, има да ради слаткарница добро. Ама се слуша во јавноста дека имате некои проблеми околу факултетов. Имамо. Имамо проблеми од веќе размери. Он проблеми е затоа што нам врши притисак. Не се да пушти да студенти заврши школу. Они су правили притисак. Јас сум био код господин Тупурковски. Он е персоналитет, да вам кажем право. Јесте, отишол сам, али не био тоа, отишол на кафо. И отишли смо код друг Шварчковски. Друг Шварчковски не хтео да се долазим овде на лице место. Е, знаш? Е, онда, кад сам рекао, први семестар кад е почео у понеделјак, сам рекао они да не се да долази и други семестар кој може да заврши у среду. И дипломски испит кој планирам за септембар не се да буде реализован. Јел знаш? Али зато, постоимо планове наша или рида, ако освоимо, онда може да делимо на студенте различиту диплому, дали е заслужио да буде шумарско инженер, дали е заслужио да буде нешто друго. Онда ќе делимо на све, ел знаш? Онда, али ако не, онда правимо војну академија. И онда долази сваки студент кој ќе заврши академија да добие чин, капетан, леши. Професор, јас ви благодарам. Ете, тоа беше нашето јавување од така наречениот Тетовски универзитет од Тетово, Цацко Конопишки, А1 телевизија. Момак, ај гајба пиво. Сеа дај едно виски. Види мачава што ќе се направи. Сакаш ти еклери, тулуби, баклави, и поза сакаш ти, верувај би. Сакаш ти ражѓичи, кучичи, бачичи, досиш ти, бидичи, ичичи, бечичи, ти сакаш багдежи, сакаш милувања, уствари сакаш да те лежав ја. Ти сакаш багдежи, сакаш милувања, уствари сакаш да те лежав ја. Дебаш ти свечици, шпикавци, кочници, што че ти синџири, тинтири, битири, ти сакаш багдежи, сакаш милувања, уствари сакаш да те лежав ја. Ти сакаш багдежи, сакаш милувања, а впрочем сакаш да те лежав ја. Уствари сакаш да и одак то. Батка, плесни го у фаца, бе, не се понашај ко бајага, бе. Можда покасно, че идам сеа да го измочам кучето у парк. Абе, зашо го мочаш у парк? Ја моето стално го мочам пред зграда тука. Е, па ја неам зграда, треба у двор да го мочам, па одак цвечето ни веле. Абе, кокичиња нешто? Драги гледачи, добар ден. Еве се наваѓаме овде на лице место, то се голуби, такозвани дулуци, то се писмоноши и ние добивме информации да имало некои мртви голуби овде, меѓутим, ја то не можам да видам. Миле Паника, А1 телевизија. Вие, батка. Јас сум уствари највеќи... Не се мае, бе. Јас сум уствари највеќи... Јас сум уствари највеќи шизик овде у Мало. И не постои риба што не сум ја фатил сеа. Не постои риба што не сум ја фатил за гс, уствари што не сум ја прошол. Ја имам пет-шест копилјаци тука, стално кога искачам околу мене се собираат, еден ми купува цигари, друг краде раткапи за мене. Ајде бе, Тошо! Сеа, трет краде жмигавци и така, све за мене е тоа. Копилј, оди вамо да ми земеш цигари, ти давам. Не ме знае. Изгледа на гости е дојден. Ајде бе, Тошо! Сеа идам, сеа одма. Сеа. Драги гледалци, ево за српскојезичног подручја, налазимо се из сунцем окупаног Босанско Гратишта. Поздрав из Скопље. Тоа беше за овие колегите што се од овдека. Ние се налазиме на босанското такозвано ратиште. Ево овде поред мене еден од овие што се босански ниџи. То, босански лонац, америчка ниџа, мала коегзистенција и одаково. И тука сега ние ќе ви кажеме накнадно зашто. Па, и што се овие со снајперисти, со нови информации накнадно. Мајсторе, брзо, селото ни изгоре, се се запали и народ и стока се изгореле. Нема проблем, нема. Видете, видете, овде имаме комплетна ХТЗ опрема, имаме работнички мантили, имаме униформи, имаме одела работнички, имаме заштитни чизми, имаме заштитни кондури, имаме заштитни маски, заштитни шлемови. Да гасиме. Па да, комплетен противпожарен систем имаме, цистерни продаваме, имаме боци за гасење пожар, за самогасење, пумпи, црева има, спојки за црева, млазници, комплетна опрема имаме. Е, па ајде, одиме да зимаме, да одиме да гасиме, се изгоре. Само момент, шефе, ќе ве молам, шефот, шефе. Шефе, ти ли си главниот мајстор? Јас сум. Дај жити, мајка, вика, селото изгоре, се изгоре и народ и стока, да одиме да гасиме. Полека бе, дечки. Вика, ја таму. Го понуди со кафе гостинот. Па ја мислев вие ќе Дечко, три кафиња. Средни, да. Абе, какво кафе? Дај да одиме да гасиме, селото изгоре. Што е работата? Абе, селото се запали, бе. Па што не кажеш ти и мене ме чекаш. Ало, магацин? Се запали. Село гори, да. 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 Момент. Баба има? Има. Да, има. Да. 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 Момент. Са чешла? Се чешла. Да, са чешла. Добро. Дајте од тие ние цистерните што ги продаваме, да. Добро. Добро. Идеме одма, ќе завршиме работата. Да гасиме, леле, леле. Оф, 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 оф. Гасте бе, гасте бе, гасте бе! Мајсторе бе! Леле, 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 горе бе. Ето, гледате, баба Боже, комотно се чешла, пошто овие у Огнома кемп имат све о противпожарни апарати за гашење пожар. Мајстори, а или е работа? Фала, амин, од работа не куртулиш, дај Господ. Слушај, кај ви се другите, треба една реклама за Удмар Инвест да снимиме. Нема други, ја во дето сме само. Мајсторе, ај се смениме малце. Чека, уште 5 минути гледаш реклама, снимаме за Урбан Инвест. Во што гледаш овде? Цело е направено, ја за сат, ја за два, али се мењаме со ова детето. Прво оно работи, јас одмарам, после па ја одмарам, оно работи. Ајде, си ја даде. Озбилно, али види, воа ти е кавдаречка направија, од Урбан Инвест. Воа нити се јабе, нити мраз го јаде, нити па деривати го јаде. Па кој ќе става деривати не зајзај? Абе, не викај така, на ваа да реши секов народ. А воа, што имаме направено бензински пумпи, дворови, стоваришта, дворови у школи, тротоари, у цели улици прават човеци со ова. Лесно СМС пост можеш да го извадиш ако сакаш. Ето, драги гледачи, гледате што е наука. Абе, Боралес, знаеш кај е бак Цвет? Кај? Фала, одбарај. Еве стигнав пе испред хотелот Бак Цвет, тоа што врне нема врска, исто така и кој ова, тука е Метропол на десетак метара, не мора да идеш до тамо, овде има све, сад ќе ви покажам, ќе видите. Овде може да ви ги организират сите забави што ќе ви паднат на памет. И тоа. Овде се служат службени ручкови, овдека има приватни ручкови, мислам, тоа се такозвани оброци за приватни лица и за службени лица, наравно. Читам горе сега малце до совите, а после до барот читам. Тоа се собите, они се извадени, ова моментално е заузета, меѓутим има и други. Ало? Ало. Ало, Школски? Не, Петковски. Mac is in the night, and Mac is in the morning, Mac is in the day, and Mac is... Опа! Полека бе, баче, да му се не види сега. Ја јас да сум широк, ама има место тука у Маки за сите. Што се чуркаш? Дај ова. Макис, Макис, како Макис фирма, нигде нема друга. И, не се плаши бе, дечко, ово е увозна роба, врло укусна. Мали, странска роба разна, ништо не им фали. Mac-is in the night. Што си зјапнал, бе? Гледаш дека сум со риба. Ај, бриши. And Mac-is forever. Макис, момак, Макис. Маче, молим те, дај. Дај, треба да дадеш, стварно. Знам. Нема проблем никаков, сите девојки даваат. Сите, и таа што не дала, кад-тад ќе даде. Ма прв пат ми е. Знам дека ти е прв пат, слушај, тоа додека ти влегува, малце ќе те пецне, ќе ти потече малце крв, али не знаеш после тоа како ќе се осеќаш. Многу убаво. Може да ти се сврти малце на крај, да те зашемети, али немаш појма каков осеќај. И после тоа, кога ќе дадеш прв пат, стално ќе даваш. Да, ја ти мајка ми гарантирам. Така ми вика. Осим тоа, знаеш што? Се работи за живот. Се кладев со другарите дека ќе дадеш. А, ако е за живот, ќе дадам. Сестро! Бато! Молим. Како се осеќаш? Одлично. Не ми е прв пат, мене знаеш. Е, знам, ни мене не ми е прв пат, меѓутим шо фајде, шо само ја и ти даваме, а овие другите апстинисат. Абе, и ја тоа викам, не мора они како нас да даваат, кој колку може. Даде, да дадете и вие, со тоа ќе спасите живот, сите ќе ви бидат захвални и то. Само тај бе, ова бе. Уа! Да платиме, да платиме! Сакаме да платиме! Цела ноќ чекам да платам. Сакам да платам. Ја кога ќе платам? Да платиме. Сакаме, сакаме да платиме. Никогаш не сме платиле. Сакаме, не мрдаме. Јас сум честен претплатник. Не мрдаме. Боле гроб него роб. И оваа сабота отиде. Боле сакаме да платиме. Никогаш не сме платиле. Јас сум честен претплатник. Господа, само да го запазиме редот и мирот, ќе молам. Така е. Ова е сепак правна држава. Сакаме да платиме. Сакаме да платиме. Сакаме да платиме. Кога ние ќе платиме? Претплата! Платам. Додека не платам, не мрдам да платиме. Сакаме да платиме. Добро бре, луѓе, па стока ли сте, дарот ли сте да му се не види? Така е! Така е! Па немојте да му се љутите на вашиот инкасатор, бож да не ве нашол дома. Така е! Така е! Така е!